Поради коронавирусот, од денеска па се до понеделник полицијата врши контрола на возилата кои што влегуваат во Прилеп од општините Криво Гаштари, Долнени и Пласница. Оваа одлука ја донесе синоќа регионалниот кризен штаб, бидејќи се претпоставува дека во овие општини има голем број на граѓани кои што се вратиле од високоризичните европски земји, особено Италија, кои што неконтролирано се движат низ Прилеп, што пак претставува потенцијална опасност за ширење на вирусот. Доколку се утврди дека лицето било надвор од државата и вратено деновиве, полицијата не треба да го пушти во Прилеп. Но иако контролата требаше да се врши од раните утрински часови, полицијата истата ја започна дури во 11 часот. Како безбедносна контрола на овие граѓани ќе вроди со плод, тоест ќе се намали можноста за инфекција или за можност за доаѓање на тие граѓани во контакт со нашите граѓани од нашиот град. Дел од граѓаните на Прилеп пак се прашуваат што може во случајов да направи полицијата со вакви контроли и зошто воопшто им се дозволило влез во Македонија без никаква контрола на луѓе кои што доаѓаат од високоризичните земји. Жителите пак од селата кои што беа стопирани и контролирани велат дека не се плашат од COVID-19. Дали во Лажани има вратено во последниве неколку денови сограѓани ваши од европските држави? Верувам, не, нема вратено никој. Не, не, нема никој дојдено и не се плашам ич. Двајца, брат ми беше Германија и еден друг. Кога се врати вашиот брат? Има една недела. Беше во некаква самоизолација или? Не. Не, не. На контрола кај лекарите? Не. Кризниот штаб донесе и одлука да се направи епидемиолошка анкета на сите сомнителни случаи кои што доаѓаат од средно и високоризичните држави. Граѓаните кои што доаѓаат од овие земји мора да се јават во Центарот за јавно здравје во Прилеп. И ако имаат одредени симптоми, ќе им биде земен бриз и ќе бидат ставени во изолација, се до добивањето на резултатите. Ако се полесни случаи, во домашна изолација, ако се потешки, ќе се сместат во оваа специјална просторија во инфективното одделение во Прилеп. ЈЗ Општа болница Прилеп има комплет на средства за заштита. Имаме над 2000 маски, имаме заштитни одела за во случај да имаме потреба да се контактира со заболени лица од коронавирус, наочари и визири. Инаку прилепчани доследно ги почитуваат сите препораки на владата и до овој момент Прилеп нема заболени од коронавирусот.